Почитувани граѓани, македонската делегација на чело со Гордана Силјановска Давкова вчера во Софија доживеа дипломатски дебакал, а нашата држава досега невидено понижување и срам на меѓународната политичка сцена. Гордата Гордана и придружните министри во Софија беа пречекани како претставници на некои локални бугарски клубови или општински институции, а не како меѓународни високи претставници на држава членка на НАТО и важен партнер на Бугарија. Гордата Гордана се согласила на средба без да се истакне македонското знаме, избра да праќа соопштенија до јавноста без користење на државното уставно име, се согласила на средба без заеднички изјави за медиумите. Ова, почитувани, е огромен срам. Силјановска оттаму се враќа без никаква конкретна порака или договор. Прашањето е зошто ја плаќаат граѓаните Гордана? За да гледа опери и да ужива. Малку ли беа три месеци на одмор во Охрид, во вилата? Ја прашуваме гордата Гордана и нејзиниот шеф Мицкоски, која држава ја претставуваа во Бугарија и со кои символи? Каде се изгуби државното име и во него Македонија, за чие меѓународно признавање се бореа генерации? Каде се изгуби ветената и неостварена гордост? Дали сликањето до бугарското знаме значи дека ја претставува Бугарија? Почитувани граѓани, владата на Мицкоски и Силјановска не се ниту свесни за тоа во која мера се изиграни и понижени. Нив воопшто и не ги третираат како државници. Самата Силјановска и ВМРО-ДПМНЕ се согласиле однапред на приватен и понижувачки третман во Софија. Импровизација и наивност е надворешната политика на ВМРО-ДПМНЕ и Силјановска. Со вакви политики, Македонија не е ниту горда, Гордана уште помалку е горда, а граѓаните и државата ќе трпат понижување секој ден. Ви благодарам.